Зегин ви донесува Медика Инфо, емисија за здравјето. Може би здравјето и не е се, но без здравјето за сите секе биде ништо. Новото издание на Медика Инфо е пред нас емисија од областта на медицината која што ви информира и ве едуцира за вашата здравствена состојба. Добро познатиот слоган со општата увертира кога станува збор за нашата емисија, за сите оние кои што на вистина се интересираат за нивното здравје и му даваат приоритет на истото, за сите кои што сакаат да се информираат и да се едуцираат кога станува збор за нивната здравствена состојба и за сите оние кои што можеби сакаат да негуваат нечие друго здравје, односно да упатуваат некој свој близок, доколку пронајдат дел од одговорите за проблематиката која што имаат во разговорите кои што ги водиме со нашите гости во Медика Инфо, ова е соодветно место и време кое што ќе го посветите квалитетно и ќе биде посветено на минутите на вашето здравје. Е сега кога станува збор за нашите секојдневни активности кои што може би практикувајќи ги секојдневно, ги ставаат во втор план оние здравствени индикации, односно индикациите по нашата здравствена состојба, тоа е може би немањето време за секојдневно доволно движење, немањето време за посветување, време на вежбање, се поголемиот број на активности кои што захтеваат во обемот на своето практикување исклучиво активно соседење, е сето тоа доведува до некои состојби кои што органите за движење ги нарушува, значи функциите на органите за движење и доведува до одредени состојби кои што се навистина болни за нашиот организам. Со таа цел во нашето денешно зборување во Медика Инфо го имаме за гостин господинот Арслан Сулеман, специјалист физиотерапевт, представник на Алта Центар од Центар за нега и одржување на здравјето на телото. И кога станува збор за еден центар и за еден представник за негата и одржувањето на здравјето на телото, вистинско време и место за да се посветиме на одговорите до нашите гледачи во Медика Инфо. Господине Сулеман, добре ни дојдовте. Благодарам. Веќе кажав, може би, како увертира во она што го најавов за денешната Медика Инфо, дека се поголеми од број на активности кои што не ги практикуваме како спортски активности кои што побаруваат движење од нашиот организам, туку исклучиво практикуваме действија кои што се најчесто со седење. Исто така, значи, влијанието на одредени болести кои што индивидуално не по нечија волја или вина се создаваат во организмот, доведуваат до едни состојби на органите за движење кои што доведуваат до болни ситуации. Токму тука, значи, настапувате на сила вие како Алта Центар, Центар за нега и одржување на здравјето на телото, кои што давате припомош во тие ситуации и подобрување на одредени состојби. Што конкретно, не случајно општо го кажав сето ова, за да објасниме преку нашиве прашања. Исто така и ме најавив како специјалист физиотерапевт. Е сега, која стручна подготовка на почеток, кажите, ни е потребна за да се стекне со соодветното здравје, за да можете да работите таа работа? Па вака, првин, една голема благодарност до вашето студио, на мојата покана што сум тука, ваш гостин. Во еднам на гледачите на ова студио би сакал, иако повеќето од нив сварно ме знаат, јас со голема почит и задоволство ја примив вашата покана тука го гостувам, повеќе заради нив. Моето звање специјалист физиотерапевт го стекнав првин со завршување на Вишата физиотерапевтска школа во Белград. Потоа ја користив можноста со отварањето на новите студии во Битола во нашата Република Македонија. 2009 година се запишав како вонреден студент, пошто бе во работен однос при ЈЗУ Обшта болница Окрид во оделот за физикална терапија. И полагав уште 14 диференцијални испити и се стекнав со звањето специјалист физиотерапевт, тоа е еквивалентно по бирото на образование на дипломиран физиотерапевт. Но моето образование не завршува тука, јас сум
да бидам скромен, може би не скромен, амбициозен и моето дообразование продолжува и таму. Јас сум запишан на специјалистички стручни студии по неврологија и тогаш би се стекнал со звањето дипломиран физиотерапевт, специјалист по рехабилитација во неврологија. Не би рекла дека е нескромно доколку се презентираат оние принципи кои што се почитуваат за постојано усовршување кога станува збор за стручната подготовка индивидуално, а особено кога станува збор за една гранка од медицината која што постојано нели и со развитокот на современите методи кои што ги нуди современата апаратура, меѓутоа и со свеста на пациентите кои што сега веќе се и полуедуцирани кога доаѓаат кај вас и знаат да побараат некои од оние третмани кои што захтеваат поголема стручност, посеопфатен обем, значи и вашата квалификација да има прогресивен тек. Ги пратите тие трендови. Точно така и затоа ја секогаш го бранам мотото, знањето е сила, знањето е моќ. Апсолутно. Кажавме дека сте представник на АЛТ центарот, Центар за нега и одржување на телесното здравје. Да ни кажете нешто за АЛТ центарот, од кога работи, значи, и како што кажавме, дел од нашите гледачи се ваши пациенти, дел од оние кои што не ве посетиле, може би ќе бидат потенцијални после љубопитството кое што ќе го предизвикаме со нашиот разговор, значи за вашите досегашни искуство. Палта центар функционира, односно работи од 1. август 2010 година. Значи, не уште не цели 2 месеци, па ќе заокружиме 4 годишнина. Верувам дека ќе продолжиме и понатаму да работиме врз основа на постулатите што сме ги поставиле во Алта центар, односно што јас како единствен вработен и управител во Алта центар, моите постулати се следните. Првин, честност, искреност и стручност. Тие три постулати, ако добро ги менаджираш, мислам дека добро функционира. Воедно, идејата за мојата самостална дејност протече од симбиоза на две мои цели во животот. Тоа е мојата идеја за самосталност при мојата работа и принципот на индивидуалност. Спој на тие две идеи, односно симбиоза на тие две цели, круни се со љубовта и желбата за мојата креативност и менаджирање во приватниот денешен сектор, каде што добивам голема поддршка од охридската и пошироката јавност. Сите оние кои што имале можност да соработуваат со вас, токму може би тие се најкомпетентни да ми одговорат на прашањето кога кажав за вашите досегашни искуства од нивни аспект, од аспект на нивна задоволност од услугите кои што ги добиле од вас. Меѓутоа, вашите досегашни искуства што зборуваат? Дали навистина е алармантна ситуацијата кога станува збор за случаите кои што во каков таков статистички обем доаѓаат кај вас? И прашање кое што често знам да го поставам на моите гости, дали знаеме да се грижиме за нашето здравје или доаѓаме кај соодветна инстанца, може би кога е веќе доцна, кога имаме проблем? Одлично поставено прашање заради јавноста. За жал би констатирал дека сите анкети, сите научни и светски сознанија говорат дека старосната граница од аспект на етиологијата на било која проблематика од било која област, дали е тоа се работи за остеопоротични промени, која што е многу честа појава кај женскиот свет после 40-та годишна возраст, поради намалување на дисбалансот помеѓу раѓањето на новите клетки и изумирањето на старите клетки, односно имаме помал наталитет, а поголем морталитет, зборувам за основната единица во човечкото тело, односно клеточната единица, значи за клетката, така и скелетот е сочинуван од клетки, клетките од кива, кивата од органи, и тоа сочинуваат скелет. Значи, кога основната единица во човечкото тело, после 40-та годишна возраст, тоа е природен процес и ние тоа не можеме да го испориме, се намалува метаболизмот на клеточниот систем, се успорува, изумираат клетките, а помалку се создаваат нови клетки и тоа се викат старење на организмот. Со самото старење на организмот, после 40-та, односно 45-та година,
ке женскиот свет после почнување на таа природна фаза на менопауза или пак легување во фазата на климактериум ке женскиот свет, веќе остеопорозата е неизбежна појава. Кај 80% од случаите се потврдува дека остеопоротичните промени се најчеста појава ке женскиот свет, што не мора да значи, повторувам, за разлика од кај машкиот свет, каде што тие се малку во поповолна ситуација од аспект на тие остеопоротични проблеми. Но кога веќе ги нагласувам повод, морам да акцентирам дека машкиот свет повеќе страдат од проблеми на дискусите измеѓу пршлените поставени во кичмениот столб. И најчесто страдат нивото L3, L4, L4 и L5, помалку нивото на пршлените L5 е 7. Кога ги наведнов нивоата на пршлените, во 80% случаеви страдат нивото L4, L5, од каде произлегува нервот ишиадикус, најдолгиот нерв во човечкото тело, кој што излегува од нивото L4, L5, влегува на отворот на карлицата, форамен инфрапириформе, поминува низ отворот на карлицата, доаѓа во предниот дел на бутната кост, односно на надколеница, од тука се гранит преку коленото до подколеница на две гранки, нервус перонеус и нервус тибиалис. Нервус перонеус одит према палецот и нервус тибиалис одит према малиот прст. Но, многу е значајно тука да се наведува, да се наведе дека нивото на старосната граница, тоа ми беше и поентата на почнување на овој разговор во набројување на ови етиологии на болести. Значи, се намалува старосната граница и кај машкиот пол со проблемите на кичмениот столб. Значи, ако веќе порано статистичките податоци говорат дека тоа се најчести појави над 60-та годишна возраст, веќе сега можеме слободно да констатираме дека после 40-та годишна возраст веќе почнуваат првите акутни алармантни знаци за промени, односно, да не би кажал како најтешка форма, дискус хернија, која за жал се евидентират и се потврдуваат од неурохирурзите. Е, сега, кога веќе ги напоменавме неурохирурзите, значи вашата специјалност како физиотерапевт не захтева хирушка и третирање на пациентите, туку исклучиво работа со нешто друго, но исто така факт е дека случаите кои што во современата медицина биле единствено препорачани да се третираат исклучиво по хирушки пат, со помош на вашите третмани можете да доведете до комплетно рехабилитирање без хирургија. Ова е интересниот повод кој што ми е најинтересен можеби момент во нашиот разговор, а се надевам и за нашите гледачи, затоа што кога станува збор за хирургијата, нели, самата инвазивност на ова метода побудува негативност во прифаќањето на истата. Односно, предходно повеќето број на пациенти би побарале алтернатива од типот на вашите третмани. Кога веќе зачитавме ова тема, не можам а да не објаснувам малку посодржајно околу проблематиката на начинот на прифакање на конзервативниот начин на лекување кај предходно споменатите случаи, односно дискус хернија. Значи, потврдена диагноза дискус хернија од страна на врз основа на рентгенски наод, односно компјутерска томографија, односно најсуптилната и најмодерната метода, најсофистицираната магнетната резонанса. Сум имал неколку случаеви потврдено и верифицирано со потполно право од страна на неурохирург дека едниот начин на излекување на пациентот е хирушкиот зафат. Пошто и самата медицинска наука објаснуваат дека има два начини на лекување. Оперативен начин на лекување и конзервативен начин на лекување. Но кога пациентот ја отфрлува можноста на хирушка интервенција, тогаш не му преостанува ништо друго, освен конзервативниот начин на лекување. Тоа е одлука на пациентот и одговорността си ја сносит сами од себе. Кога пациентот ќе ми се обрати, не ми преостанува ништо друго, него да прифатам
како искусен терапевт и да можам со сето моје терапевско искуство и богатство што го поседувам од моето 20 годишно работно искуство и да состава на праксата која што е не малку 20 години да се работи со различни етиологи, да го преземам целиот ризик на мене и во рамките на моите можности да му помогнам. Не би сакал многу околу ова да не ви одземам време, само со голема гордост ке потврдувам дека неколку случаеви сум ги решил безпрекорно, со големо трпение и голема самодоверба и од страна на пациентот и од моја страна кон него, со голема почет, голема дисциплина од страна на пациентот, со максимално извршување на сите задачи предвидени со планот и програмата за рехабилитација и крајот дава успех. Пациентот е и понатаму работно способен и ги извршува задачите, секојдневните активности онака како што му налага животот. Всушност сте исполнили целта за која што пациентот се обратил кај вас, но сепак не сте ја негирали медицината која што на почеток така мораме тоа да го напоменеме, затоа што можеби звучи фрапантно кога го и постави прашањето од типот на медицински констатирана исклучиво хирушка интервенција и вие завршувате со третманите со кои што работите, не хирушки значи, не значи побивање на медицина туку значи одбирање на една алтернатива која што бара поголемо трпение, бара повеќе вложување, бара исклучителна посветеност и од ваша страна, значи од страна на пациентот, за да се добие резултат на максимална подвижност. Ако дозволите само уште едно мало дообјаснување, да не би сакал да бидам погрешно разбран, односно сватен. Имат случаеви каде што тој предизвик го прифаќам, но имат случаеви каде што предизвикот не можам да го прифаќам и тоа честно и искрено му кажува на пациентот дека мора да се почека да се заврши добро со медикаментозната терапија, со ампуларната терапија, ако е ординирано од страна на матичниот лекар или од страна на неурохирург или ортопед, значи не навлегувам од која бранша е тоа ординирано, или неуропсихијатар, што имат право и неуропсихијатрите во тие случаеви да си го дадат својот удел во решавање на акутната фаза, односно намалување на инфламаторниот процес на нервот, нервус и шијадикус, и антиедематозната терапија да си го направи своето, па дури тогаш се почуваат со алтернативната медицина, односно физикалнава терапија, решавање на начин како што умее и знае физиотерапевтот, почитувајќи ги некои принципи на медицинската етика. Апсолутно не смее да му се наштети на пациентот. Тоа е правило број 1. Токму така професионално и етички. Физиотерапија. Господине Сулиман, за каков облик на физикална терапија станува збори, со што се карактеризира она што цело време го кажуваме, како втората алтернатива за доведување до здравствена мобилна состојба? Токму така. Физиотерапија, тоа е поим кој што веќе датират многу-многу поодамна. Историјатот на физиотерапијата, пошто во физиотерапија веќе можеме да наброиме неколку области, како што се електротерапијата, кинезитерапијата, хидротерапијата, термотерапијата, сонотерапија, односно лекување преку, тоа е ултразвучната терапија, значи сонофореза, значи внесување на антиреуматски лек или на одреден лек координирано, преку ултразвучниот апарат. Зато се вика сонофореза, значи преку таа ултразвучна терапија. Балнотерапија, значи, но двата основни постулати на кои што се повикува физикалната терапија е електротерапијата и кинезитерапијата. Кога сме кај електротерапијата, таа има долгогодишен минат историјат. Уште во античко време, значи се споменува во некои надписи дека
луѓето уште во тоа време на електризирани ајкули ги аплицирани на болните места во кичмениот столб заради намалување нивните болки, како аналгетски ефекат. Но со осовременување на технологијата, односно со напредокот на науката, веќе доаѓаме до нова технологија, нови компјутеризирани апаратури во медицинската област, во едном и во оделот за физикална медицина, во областта на физикалната медицина, каде што веќе на самиот екран имаме можност точно сите параметри да ги воспоставиме. Од време трајање, од интензитет, од јачина, значи одредуваме и милиампери, одредуваме и херци, и така пациентот е максимално заштитен, но и ние како физиотерапевти сме сигурни во тоа што го работиме и тоа што сакаме да го постигнеме на крајот како цел. И да го понудите како единствена прифатлива опција за конкретниот пациент или индивидуален случај. Точно така. Ке кажеме по конкретно сето на што го објаснавте како дел од еден од типот на терапија кој што го применувате во вашиот центар. Пред да ги одмориме нашите гледачи, ги напоменавте и електростимулацијата и кинезитерапијата. Значи, терапијата врз пациентите кои што ја спроведувате во вашиот центар. Врз основ на што, господине Сулейман, го одредувате, кој тип на терапија ќе биде применет? Или точно, дали комбинирано се употребуваат овие два методи? Точно така. Ова е одлично прашање и заслужува прецизен и точен одговор. Тука не сме апсолутно да се промаши од страна на физиотерапевтот. Физиотерапевтот врз основа на протоколот што си го изведува во интерес на успехот на рехабилитациониот план треба максимално да внимава на неколку параметри. Под број 1 старосната граница, под број 2 хроничната проблематика на болеста. Кога веќе се имат во предвид старосната граница, посебно кај хронично кардиоваскуларните заболувања, електротерапијата е под голем знак прашалник. Кога веќе се работи кај реуматските акутни воспалителни процеси, посебно гонартроза во акутна состојба, значи имаме реуматоиден артрит во колено, во акутната состојба тука веќе не сме да се применува кинезитерапија, пошто уште повеќе ќе ги иритираме зглобните површини на коленото. Значи веќе тука примаре значи има електротерапијата од аспект на намалување на отокот, која најчесто воспалителниот процес оди со оток. Значи, треба антиедематозна терапија и антиинфламаторна терапија. Најдобра комбинација е диодинамикот со интерферентните струи, кои што си го давет својот ефекат, се намалува. Се на електротерапија. Точно така. Се намалуваат болката, се подобрува циркулацијата на крвта и веќе сме ја завршиле првата акутна фаза и после 7 до 10 дена веќе може да стартуваме со кинезитерапијата како втор план од рехабилитациониот од рехабилитационата програма, односно од физиотерапевскиот протокол што сме го направиле во стартот, во разговор со пациентот, имајќи ги во предвид анамнестичките податоци и самата диагноза. Така да сакам да одговорам на вашето прашање. Не секогаш електротерапијата оди заедно со кинезитерапијата. Значи секој пациент си е пациент за себе. Секој случај си е случај за себе, значи пристапот е индивидуален врз основа на потребата кој избор ќе даде најдобар ефект и најдобар резултат. Значи, одиме по тој избор. Дали ќе одиме класично само како електротерапија или само со кинезитерапија или взаемна комбинација електротерапија со кинезитерапија, имат премногу случаи. Јас би споменал само еден пример. Например, кај лумбоишјалгија, класична лумбоишјалгија. Тука мораме да одиме взаемно со електро и со кинезитерапија, пошто мораме да ги намалуваме болките по валексовите точки со округлите електроди на диодинамик, па намалувајќи ги болките,
тогаш веќе ја работиме кинезитерапија. Дали ќе работиме акупресура во комбинација или ќе работиме медицинска масажа кратка, воедно во втората фаза ќе работиме и вежби заради зајакнување на карличната мускулатура во лумбосакралниот дел, стомачата мускулатура и регулирање на постуралното здржање на телото, односно статиката на телото, значи треба добро-добро да си ја завршиме пред тоа работата. Зато еков, 2 и 2, не секогаш се 4. Значи мора да се искомбинира. Да се направи идеален спој на типот на терапијата кој што според соодветната проблематика или заболување ќе биде употребен врз тој пациент, за нели се разбира ефектот да биде мобилноста која што на крај пациентот всушност ја добила за која што дошол и кај вас. Точно така. Господине Сулиман, ги одмараме малку нашите гледачи да ги сублимираат оние општи впечатоци кои што ги добија при представувањето на вашата работа како специјалист физиотерапевт во Алта Центар за нега и одржување на здравјето на телото. Ве поканувам да останете во продолжение со Медика Инфо. Господинот Арслан Сулеман се уште ке стои на располагање за сите вас и нас, нели, како тим на Медика Инфо, за да објасниме и одговориме на поголем број од оние прашања кои што го подобруваат, превенираат и се разбира действуваат онаму каде што има одредена проблематика, станува збор за болести кои што ја нарушуваат нашата мобилност. Органски препарат од матичен млечи Багремов мед. Висококвалитетни ампули за правилен раст и развој на вашите деца. Регулирање на нивото на шекер во крвта кај диабетичарите и помош при ментален и физички замор. Желе Royal Bio. Зегин, ваша семена аптека. Зегин, аптекарски бизер на Македонија. Повторно сме во Медика Инфо за да го продолжиме на вистина исклучително пријатниот разговор со господинот Арслан Сулеман, специјалист физиотерапевт. Да подсетиме господине Сулеман за сите кои што подосно може би се вклучија во нашиот денешен разговор. Поводот за вашето гостување е действувањето во Алта Центарот во Охрид. Не верувам дека има голем број на наши гледачи кои што не слушнале за вашето действување и за Центарот во кој што се води нега и одржување на здравјето на телото, а особено кога станува збор за подобрување на моториката, односно движењето и санирање на сите оние постситуации кои што ги донесуваат одредени заболувања кои што се манифестираат на системот за движење. Кажавме, значи, кои типови на терапија ги применувате во Алта Центарот, ни кажавте дел и за вашите досегашни искуства, за кои што општо заклучивме дека пациентите се тие кои што зборуваат за бенефитите, кои што ги почувствувале кај вас, но ваше е убаво посочувањето на вашиот дојам и перцепција на вашето искуство во Алта Центарот 4 години, како што кажавме, действувате, е што старосната граница, за жал, се поместува наназад, односно се поголем бројот на помлади пациенти кои што се упатуваат со таков тип на заболување кои што можеби во минатото не биле толку типични. Е сега, дали самиот тренд на живење, односно активностите кои што ги применуваме, односно подобро би рекла не ги применуваме, доведуваат до таква одредена состојба, или пак нашата несвесност и неажурност на превенција кога станува збор за таквиот тип на заболување кои што навистина бараат превентивно делување и самата тенденција на развивање на организмот со степенот на старост,
и сето она што вие можете да го понудите, а станува цел на вашата работа во центарот, Алта центарот во Охрид и типовите на терапија кои што ги применувате. Се потруди во две-три реченици да објаснам што зборувавме накратко. И секога дојдовме до типот на терапија, на самиот крај објаснавме дека применувате два типа на терапија, односно електротерапијата и кинезитерапијата како основни методи, сега дали независно, дали во комбинација, во зависност од типот на проблематика на пациентот кој што се обратил. Е, сега одиме парцијално, господине, и за електротерапијата, значи, и за кинезитерапијата. Меѓутоа, пред да ве прашам што представува всушност електротерапијата и да објасниме. Во нашиот предходен разговор е интересно напоменавте, значи, сите оние пациенти кои што доаѓаат кај вас веќе биле на некоја предходна инстанца, без разлика дали невролог, дали ортопед, значи, кој што констатирал одредено заболување, па дури и дел од нив, кажавме, има и случаи кои што препишали исклучително хирушка интервенција на тој пациент, па потоа сте настапиле вие со побарувањето на пациентот кој што го упатил до вас. Меѓутоа, дали склопот, односно вашата специјална како физиотерапевт, неврологот кој што го напоменавме, ортопедот, дали постои можност за некое заедничко вложување, дали тоа некој медицински принцип го побарува од вас како етичар кој што всушност работи во функција на здравјето на пациент кој што е најважно, нели? Дали заедничкото вложување на овие три бранши може да доведе до побрзо излекување? Значи, не диференција на неврологот, ортопедот и вие посебно како инстанца? Без дискусија, само можам да кажам едно големо да. Јас не случајно ова го потврдувам и сум навистина среќен и радосен кога ќе слушнам дека екипното работење навистина дава одлични резултати. Без сумња. И тоа е така. Така ни налага професијата, така ни налага теоријата и така не учеле и не воспитувале нашите професори. Тоа и праксата го побарува. Тимската работа е неуспешната работа. Физиотерапевтот, неврологот, ортопедот, неурохирургот, невропсихијатарот, дефектологот, психологот, овие реуматологот, рентгенологот, тоа е една палета на медицинските гранки кои што сакале или не мора да соработуваат и треба да соработуваат и тоа го знаеме сите и верувам дока тоа дека се практикуваат и треба да се практикуваат во интерес на здравјето на пациентите. Јас ќе направам само една мала дегресија ако дозволите. Пред една година имав еден пациент наш од Република Македонија кој што живееше во Белград. Осумдесет и четири годишна старост. Опериран од стеноза на медула спиналис на ниво L4-L5 во Минхен, во врвна неурохирушка клиника при медицинскиот факултет во Минхен од најреномираниот неурохирург во тој одел, воедно и раководител на таа работна единица, ова го кажуваше пациентот. Но воедно пациентот си имаше невролог како консултант да во секое време неговата здравствена состојба биде пратена, пропратена, медикаментозно покриена и заштитено докре неговото здравје. Така да прошлата година имав прилика со таа почитувана професорка Стевич, невролог, професор на медицинскиот факултет во Белград, раководител на одерот, на оделот за неврологија во Белград,
на клиниката за неврологија, воедно и председател на Сдружение на неуролозите во Европа, да се видиме кај нашиот заеднички пациент, така да кажам, и да разговараме и да разменуваме мислења секој од својата бранша, јас од мојата физиотерапевска област, докаде е успехот на мојата работа со пациентот, од аспект на мускулната снага и одржување на локомоторниот систем, пошто како пропратна диференцијална диагноза кај пациентот веќе се констатирало од страна на почитуваната професор Кастевич, дека пациентот веќе страда од диагноза АЛС. Тоа е амиотрофична латерална склероза. А најблиска специфична гранка во нејзината неуролошка медицинска дисциплина на дотичната професорка и била баш работата со таквите слични пациенти што носат таја диагноза, амиотрофична латерална склероза. Значи, јас и таја хиерархиски сме, немаме никаква допирна точка, да сум реален. Значи, јас физиотерапевт, а професорката председател на Сдружение на невролози на ниво на Европа. Меѓутоа, како што кажавте, она што ви поврзува е заедничкиот пациент и дејствувањето врз истиот. Професорката навистина сакаше исцрпно да слуша од мене докаде е напредокот со пациентот. И на еден двочасовен разговор дојдовме до една заедничка констатација дека треба да продолжам по истиот начин на работа. Како рехабилитациона метода, како што до моментот се обработила со пациентот, пошто покажуваат одлични резултати. Токму значи, тука е електротерапијата и кинезитерапијата. Таа беше воодушевена и јас ова со големо задоволство го кажувам, пошто бариерите, суетите, се остават настрана. Треба да се остават настрана. Секогаш треба пациентот пред нас да биде одговорот што го заслужуваат, односно пружање на здравјето во рамките на нашите можности. Значи одговорноста е заедничка и целта. Целта ви е заедничка. Точно така. Со заедничко вложување, како што кажавте, секој од својата бранша да доведете до степена побрза рехабилитација за здравување на пациентот. Е сега електротерапијата, односно користење на електричната енергија во лекувањето на болните, како состојба, нели не е некоја нова идеја, кажавме, нели за историјатот на овој тип на терапија. Кажавме за доказите од кога постојат употребата на електротерапија, односно од кога се најдени првите извори. Е сега и со развојот на науката се развива нели соодветна апаратура која што е припомош при имплементирањето на овој тип нели на терапија. Го напоменавте, мислам дека низ образложувањето општо за познавањето со електротерапијата и физиотерапијата како типови на терапија кои што ги употребувате врз вашите пациенти, дека битни моменти се која точно одредена јачина, облик и фреквенција на електричните импулси треба да биде применувано, ова е важно или со цел да се доведат импулсите до саканиот пункт, односно на делување на местото кое што е заболено. Тоа е тоа што е важно, а сега ве устручен аспект ќе кажете како го одредувате и целта, нели? Точно така. Затоа што кога ќе напоменем дејствување со електрична енергија, може би звучи фрапантно, меѓутоа не е таа она електрична енергија која што употребуваме. Точно така. Да. Има едно правило дека јачината која што се одредува во милиампери е индивидуална. Но секогаш постојат параметри, посебно да кажеме, ете, ќе одиме по некој средослед, кај галванската струја 2,5 до 2,6 милиампери се доволни да би се постигнал саканата цел. Односно зголемување на прагот на надразнување на нерв. Тоа е целта на галванската терапија и подобрување на циркулацијата на крвта. Кај диодинамичните струи веќе јачината која што исто оди во милиампери е индивидуална.
веќе кај биодинамика тука имаме индивидуална, пошто морам да констатираме и ова, за да не имаме недоразбирање во јавноста. Кај електротерапијата, значи, немат никаква опасност од електрошокови, пошто струјата е едносмерна и не се предизвикуваат никакви контракции на мускулите. Значи, имаме само аналгетско дејство и подобрување на циркулацијата и антиинфламаторно дејство. Значи, антивоспалително дејство. Значи, сакам само да напоменувам дека немат никакви, но ипак рековме, чувството е индивидуално, осетливоста е индивидуална. Секогаш треба терапевтот во секој даден момент, не треба да се одалечува, тоа е правило, од пациентот, треба во секој даден момент да го подпрашува во интерес на тоа, додека апликацијата на електротерапијата трае и пациентот е врзан за апаратот, односно електродите му се аплицирани врз сегментот на телото, дали е тоа шака, колено или лакто или рамо, треба да се комуницира дали ви е добро, удобно, така и дали ви е удобно, дали треба да намалиме, така, и така натаму. Тоа е првиот ден, додека пациентот се запознае со суштината на работата, потоа веќе вториот, третиот ден, он самиот ќе ви нагласи дека треба да се намали. Но во суштина, диодинамикот не носи никаква опасност, ипак тука е индивидуално чувството. Но само при промена на полот се осека малку пецкање и осетливоста на дразбата се зголемува, но тоа се регулира со намалување на интензитетот, нема никаква повторно нагласувам опасност. Кај интерферентните струи, кои се вкрстени струи, значи каде што интензитетот се одредува во херци, тука веќе имаме, на самиот пред малку нагласивме дека сите денешната апаратура е компјутеризирана и херците пред стартот на апаратурата и таймерот се регулираат и само еднаш воспоставени параметри на дисплејот на екранот, на крајот само таймерот ќе звони и све се исплучува. Зборувам кај интерферентните струи кои се многу пријатни, делуваат најдлабинско, а посебно со во комбинација со вакуум масажа. Тоа е најпријатна терапија, имаат најдобар длабински ефект, значи тоа е длабинска масажа на ткивата и немаат никаква контраиндикација. Дури најновите практични сознанија укажува дека и делуваат многу ефективно и кај проблемите со венскиот крвоток. Благофорно пријатно. И сега, господине Сулиман, кои предности ги имат пациентите со овие модерни апаратури кои што стојат на располагање и кои што вие ги употребувате во Алта центарот, што ни овозможуваат, нели тие, а воедно и кои заболувања добро реагираат на овој тип на лекување? Кажавме, нели, за одреден тип на заболување специфично, тогаш може да се делува со електротерапија? Должен сум да кажам дека во Алта центар не се применуваат никакви лекови. Значи, Алта центар работи само чиста природна алтернативна медицина. Значи, електротерапијата како извор на електрицитет, заради пред малку моето објаснување и дообјаснување, не би сакал да се повторам, се дават само во одредени случаеви, ако веќе налагат потребата заради тие проблеми што во акутната фаза пациентот врз основа на етиологијата ги носи. Конкретно, кај лумбоишиалгијата, ако констатирам дека имат потреба заради аплицирање на електротерапија, јас тоа го правам. Ако не, тогаш одам конкретно со кинезитерапија, односно со медицинска масажа. Зборувам за супакутната фаза и топлотна терапија, пошто во акутната фаза не се аплицира ниту криотерапија, ниту топлотна терапија. Значи, зборувам за втората фаза. Првата фаза дозволува само медикаментозна терапија, ампуларна терапија или инфузиона терапија, тоа го ординира матичниот доктор. Исклучиво такво, да. Тоа и литературата медицинска објаснува. Во втората субакутна фаза, тогаш веќе може да се оди со физикална терапија. Во одредени случаеви
веќе имаме само чиста кинезитерапија, конкретно. Ете би споменал кај цереброваскуларните заболувања. Кај цереброваскуларните заболувања апсолутно не доаѓа во предвид електротерапија. Значи кај мозочните удари. Тука значи пристапот е чиста кинезитерапија, значи рехабилитациониот план мора да содржи само вежби. И тоа, немаме класични активни вежби или активно подпомогнати вежби, него имаме посебна метода која се вика фасилитација, односно проприоцептивно и екстероцептивно надразнување заради вракање на тој рефлексен изгубен лак помеѓу последниот ефектор и предните рогови на кичменијата мождина. Тука е тој рефлексен лак кој што се воспоставува, но од централниот моторен неурон се ги примат дразбите до задните рогови на кичменијата мождина и така функционира човечкото тело, односно нервниот систем. Значи, фасилитацијата е број 1 како шема во кинезитерапијата која зазема примарно место во својата работа. Сите други вежби, пасивни, активни, активно подпомогнати, се непосакани, кои што нема да дават никаков резултат. После таа првата фаза на вракање на сензибилитетот и постигнување на одредената граница, односно зголемување на прагот на надразнување до нивото кој што ни е потребно за втората фаза, каде што веќе ќе ја примениме втората методологија на работа, односно активно подпомогнати вежби во комбинација со пасивните вежби, е дури тогаш веќе можеме да зборуваме за нешто поконкретно, односно јачање на мускулус квадрицепс, јачање на задната лоќа, семитендинозус, семимембранозус, карличното дно, стомашната мускулатура, паравертебралната мускулатура, доаѓаат положбата на седење, вертикализација, одење со дубак, одење со едно помагало, без помагало и почнуваат првите чекори на самостално одење, која што е најтешката фаза, каде што барат, дури тогаш терапевтот треба да го покаже своето стручно знаење, да го оспособи пациентот да си ја врати шемата и координацијата на движења во центарот на мозокот, да се врати новата, односно да се врати старата шема, а да се избриши новата лошо воспоставена шема, пропратена со болест. Не знам како бев разбран. Апсолутно бевте разбран. Значи, случајот, последниот случај кој што го објаснувавте, при цереброваскуларни заболувања, рехабилитација после прележан мозочен удар, исто така една од оние состојби кои што ги третирате во вашиот центар и можеби кои што со оглед на стресните ситуации кои што се почесто ги практикуваме, можеби во поголема мерка отколку недвижењето и помалата намалена физичка активност е исто така причина повеќе за посета на вашиот центар, за жал, би рекле, токму овие состојби. Точно. После рехабилитациони состојби, значи после прележаниот мозочен удар, за кој што исто така мораме да констатираме дека и тука веќе старосната граница, сигурно ќе се сложите вие од праксата, дека за жал е во тој степен рапидно намалена. Точно така. Точно така, за жал веќе старосната граница кај мозочните удари, значи кои спадинат во групата на цереброваскуларни заболувања, се намалува. Веќе имаме пациенти, да не кажам и по 40 годишната возраст, но ете над 40 годишната возраст веќе вообичаено, за жал да. Повторувам, што тоа не било пракса, да речеме, години наназад. Темпото на живот. Но тука би нагласил дека денешното време што сите ние го живееме, сакале или некеле, мораме да признаеме дека стресот е присутно секаде околу нас. Ние не можеме тоа да го избегнеме. Современиот начин на живеење само по себе си го доведува стресот до нас. Која е превентивата? Превентивата секогаш е најважното нешто што треба да се повикуваме на тоа. Најдобар лек
за елиминирање на стресот, односно што значи стресот, тоа е негативна енергија. Значи ако ние сите ние поседуваме така? Позитивна и негативна енергија. Ако во организмот, ако во телото на човекот доаѓа до нарушување на балансот помеѓу позитивната и негативната енергија, значи ако преовладуваат негативната енергија, тогаш веќе стресот е присутен. Сите ние имаме стрес, но не треба тој дисбаланс да се наруши. За да како да го превенираме тоа? Кој е лекот? Тоа ми беше поентата и тука сакав да констатирам дека медицинската масажа и релаксационната масажа се неизбежни во денешно време, што сите ние сакале или некеле мораме тоа да се го приуштиме заради чување на нашето здравје, за елиминација на вишокот на негативната енергија од нашето тело и заради воспоставување на балансот во нашиот организам, така ќе пофункционираме поведро, повесели ќе бидеме и ќе сме во можност да ги обавуваме секојдневните наши активности и работни задачи и пофункционално. Ке се однесуваме. Кога веќе ги напоменавте овие типови на масажа, кои што сигурно ги нудите за вашите пациенти во Алта Центарот, не би прашала колку се често побарувани за тоа што може би индивидуално во зависност од финансиската можност, во зависност од свесноста на самиот пациент, колку води грижа за собственото здравје, веќе тука се исклучува финансиската можност, затоа што често знаеме да кажеме тоа е скапа непотребна работа за нас, но може би финансиите би ги инвестирале во друго несоодветно место. Затоа, кога станува збор за здравјето, тоа не се недостапни и непристапни форми на релаксација кои што можеме да си ги понудиме. Колку често и оптимално, би рекле, би можело да бидат адекватно применувани за да се доведе до одреден соодветен ефект? Дали доволно еднаш, неделно еднаш месечно? Точно така. Ќе бидам директен и конкретен. Значи, одговорот е... Доволно е само во месецот еден третман да се обави во Алта Центар. Или не мора во Алта Центар, ке било кое друго стручно лице. Јас не алудирам дека да не бидам погрешно сватен. Со вас денеска разговараме точно. Така. Да, директно посочуваме на вас. Да, но да. Ви благодарам. Шеднишка. Значи, јас слободно значи, ги повикувам. Значи, еднаш месечно е оптимален временски интервал. Сите особи над 30-та годишна возраст, дека еднаш во месецот доволно ќе биде да се повикуваат на една релаксациона масажа. Со тоа ви гарантирам дека ќе живеете многу порелаксирано, поудобно и ќе функционирате во фамилиарниот живот, како во приватниот, тако и во и работните задачи таму каде што сте на работа, ќе ги обавувате на вистина многу во похармонична атмосфера и многу по-ведро ќе си го живеете и живот. Затоа што имате едно правило, здравјето е најголемото богатство во свет. Јас секогаш повикувам, ако имаме пари, а немаме здравје, парите што ги имаме не ни вредат колку, пошто не можеме да си го вратиме изгубеното здравје. Но имајќи здравје, ќе сме во можност да се стекнеме со некоја одредена материјална сигурност. Так. Не знам колку се слажувате. Апсолутно. Апсолутно нашиот слоган го потврдувате на поинаков начин дека може без здравјето и не е се, но без здравјето секе не биде ништо. Веќе значи непосредно иако сакав да се задржиме повеќе на кинезитерапијата, но временските услови не ни дозволуваат толку, меѓутоа сепак би сакала би сакала да го објасниме и тоа. Редот го префрливме некако од оние акутни состојби на заболување кон здравите личности, моравме да ги вметнеме во разговор за да не стекнеме дојам дека вашиот значи степен на делување исклучиво со лица кои што имаат проблеми со одредени заболувања, туку работите и со останатата популација која што сигурно е наш телевизиски аудиториум, немаат некое конкретно заболување, но сепак дел од оние услуги кои што се даваат со физиотерапијата, деслуваат благопријатно и пред се превентивно.
превентивно. Е, сега другиот облик на терапија, накратко мораме да објасниме господине Сулима затоа што го напоменавме покрај електростимулација, значи кинезитерапијата. Кинезитерапијата самиот збор значи доаѓа од каратенката на зборовите кинези што значи движење и терапија што значи лекување. Дали тоа со помош на некој движење доведуваме до лекување и ме интересира дали до излекување можеме да дојдеме? Точно така, но ако ми дозволите, пред да ви дадам одговор на ова ново поставено прашање, само да одговорам со една реченица на предходниот разговор што го обавувавме, дека нивото на здравствена култура, тоа сум должен да го кажам пред аудиториумот, дека навистина расте. Јас сум благодарен во Алта Центар, дека навистина веќе луѓето сваќаат и почнуваат веќе поинако да размислуваат дека со релаксационата масажа само се во добивка, јас само можам да го поздравам нивниот повик и нивото на нивното свакање и навлигување во правото резонирање на нивото на зголемување на здравствената култура. А сега да ви одговорам на вашето поставено ново прашање околу кинезитерапијата. Точно така, кинези значи движење. Кинезитерапијата можеме слободно да тврдиме дека во некои книги, во некои литератури, во некои записи можеме да прочитаме дека кинезитерапијата, терминот кинезитерапија, значи се простира уште 2700 години пред Христовото раѓање. Метода одамна применувана, да. Во некои записи можеме исто така да констатираме друга асоциација дека пред 5000 години веќе во древната кинеска медицина кинезитерапијата била наметната како дел во медицината, односно како превентивна медицина, објаснувајќи се со зборот движење. Неслучајно и Хипократ го се повикува на зборот движење, значи уште во времето на Хипократ кинезитерапијата неслучајно се споменува. Аристотел исто така е, можеме да кажеме, основоположник на кинезиологијата, а без кинезиологија не можеме да се повикуваме на кинезитерапија. Затоа што Аристотел се давал во објаснување на функцијата на мускулната еластичност. Исто така не можеме да го измекнеме ни ту Архимедовиот закон, кој што бил еден од кој што го воспоставил хидростатскиот принцип, односно движење во вода, и затоа секогаш ќе велиме Архимедовиот закон, односно одењето во водена површина е полесно него во суба површина. Тогаш за целиот тој сегмент што ни стои под вода, нашето тело е полесно. Мислам, тоа е тој Архимедов закон, сигурно сте го слушнале. Кои се основните цели на кинезитерапијата? Основните цели на кинезитерапијата се следните. Под број 1, подобрување на амплитудата на движење на зголобовите. Под број 2, подобрување на обемот на мускулната маса. Под број 3, зголемување на снагата на мускулите. Под број 4, подобрување на издржливоста на мускулите. Под број 5, подобрување на движењата на локомоторниот систем. Под број 6, воспоставување на координативните движења во телото, подобрување на држењето на телото, регулирање на статиката на држење, регулирање на респираторниот систем, подобрување на кардиоваскуларниот систем и на крајот слободно, иако не ја пишува во литературата, но од моето богато работно терапевско искуство можам да кажам елиминација на стресот. Е, сега формите обиците... Зошто, пошто во кинезитерапија можеме да набројуваме и йога, и фитнес, и пилатес. Се за благопријатност на пациентите. Точно така. Е, сега формите и облиците на кинезитерапијата, господине Сулиман, се бројни, но кои најчесто во праксата од нив ги применуваат? Дали и тука веќе е индивидуалноста на пациентите во прашање? Точно како така. Принцип на одредување Точно на типот? Точно така, како принцип на одредување, ипак тука се повикуваме на етиологијата на болеста. Дали се работи за невролошки проблем, ортопедски проблем или реуматски проблем. Ќе видам кратко, значи, кај ортопедијата имаме строго правило. Прво одиме со
пасивни вежби, потоа одиме со активно подпомогнати вежби и на крајот одиме со активни вежби со отпор. Дозирањето мора да биде строго дозирано. Значи, ако 10 минути трае контракцијата, дупло повеќе 20 секунди, значи мора да трае релаксацијатност, односно, односно контракцијата е во сооднос 1:2 со одморот, за да не доаѓа до превоспаление на мускула. Односно контраиндикација. Контраиндикација, да. Се сложувам, точно така. Кај реуматските воспаленија, значи, рековме, во акутната фаза не сме никако кинезитерапија заради воспалителниот процес кој што постои во зглобните површини, тука рековме одиме строго со електротерапија. Но, во втората фаза веќе почуваме со активно подпомогнати вежби заради подобрување на покретливоста на движењата во зглобовите. Дали се тоа најситните зглобчења во шаката или движењата во зглобот на коленото или колкото или лактото или рамото, тоа е најмалку важно. Веќе во неврологијата имаме многу поинаков пристап. Значи тука пет малку набројав. Значи стартуваме со фасилитација. Тоа е проприоцептивно и екстероцептивно надразнување, враќање значи на сензибилитетот на нервните клетки на прагот на надразнување до одредено ниво. Потоа одиме, зависно ако веќе имаме контрактура заради фазата на првата фаза која што трае 21 ден, зборуваме кај мозочните удари, веќе ако имаме контрактури на зглобовите, тогаш почнуваме со пасивни вежби заради совладување на контрактурите на движења во зглобовите. Потоа веќе стартуваме со медицинска масажа заради враќање на тонусот на мускулите и подобрување на трофиката на мускулите, пошто веќе после 3 недели мирување и никаква активност имаме тотална атрофија на мускулите, мора да се подобри циркулацијата да би се вратила мускулната снага. Одиме со активно подпомогнати вежби, па активни вежби и дури на крајот одиме со тие постурални вежби пред малку на бројова, кога доаѓа фаза на седење, стоење, односно вертикализација и одење, и веќе после тоа можеме да зборуваме за активни вежби со отпор, кога веќе ќе ја воспоставиме, кога веќе ќе ја вратиме функцијата на самостално одење. Дури тогаш можеме да работиме со пациентот со терет заради враќање на мускулната снага на квадрицепс на оценка 5, на задна ложа, на листот, паравертебрална и така натаму, да не ве замарам премногу, ако да не ви го пореметам вам редоследот. Така, значи, жалам што временските детерминанти не ограничуваат со презентирањето на нашиот исклучително пријатен разговор, меѓутоа ви благодарам за соработката, бидејќи во интерес на времето ги набројавте сите оние проблематики, типови на кинезитерапија кои што се применуваат, а за сите останати кои што можеби не ги запамтивме во овој редослед, кој што ви апсолутно стручно и несрдечно ни го објаснавте, индивидуално за сите пациенти кои што ќе се обратат до вас ќе биде, значи, посочен со одветниот тип кој што би бил применет, и кажавме за дел од оние контраиндикации што би се случиле доколку би се применил одреден тип на вежби од кинезитерапијата. Е, сега уште на самиот крај би сакала да слушнам ваша препорака, иако ни самиот разговор, значи, цело време потенциравме на потребата, цело време потенциравме на свеста, цело време потенциравме на можноста и на достапноста на услугите кои што се потребни за да се превенира, кога станува збор за движењето, за да се санираат за да се лекуваат одредени заболувања и за да се доведе до степен на излекување. Па вака, моја препорака би била следната. Кај детската возраст, тука зборувам во фазата пред пубертетот, значи школската возраст, значи од 8 до 13 години, значи таа фаза пред започнување на фазата на пубертетот. Превентивно да се воведат вежбите за корективно држење на телото, пошто децата се склони на деформитет на кичмениот стол. Тука се јавуваат асиметрија на ниво на лопатици и конвекситет или пак конкавитет измеѓу пршлените на кичмениот стол. И тогаш добиваме сколиоза или пак кифоза, значи деформитет кај децата во таа школска возраст. Тука се јавуваат асиметрија меѓу развојот на скелетот так, и развојот на мускулниот систем, значи дисбаланс. Кај повозрастните?
Кај повозрастните, би повеќе би алудирал на зајакнување на стомачата мускулатура. Со зајакнување на стомачата мускулатура веќе ние сме воспоставиле добар баланс. Значи имаме добри амортизери на кичмениот столб и така веќе го заштитуваме кичмениот столб, односно појава на тој лумбален синдром. За заштита на цервикалниот синдром, што најчесто народот тоа го викат шилци на вратот, да објаснувам и во поинаква форма. Да. Значи, препорачувам со 5 до 6 вежби во вратниот дел на кичмениот столб, слободно нека се повикуваат во Алта Центар, услугите околу ова препорака... Алта Центар, да. Алта Центар се наоѓат на улица Аснон, тоа е нас, тоа е розевата зграда пред трафостаницата. На... Така, убаво објаснав. Охригани си го знаеме каде. Наспроти механизацијата на јавното предпријатие Комуналец. Така. Ако добро се разбравме. Сето што не успеавме, да. Сето што некои услуги во Алта Центар околу консултации, то изумив да кажам, значи консултациите, укажување на неколку вежби, ете околу вратниот цервикален синдром, лумбалниот синдром, класични вежби за лумбоишиалгија, класични вежби околу периартритис на хумероскапуларе, значи реуматски заболувања, зајакнување на неколку мускулни групи, сето тоа би се бесплатни во Алта Центар, слободно да не посетувате, пошто не секогаш со пари се купува све. Ја сега зборувам и од друг агол. Тоа што сум во можност, тоа на Окриджани од све срце ќе им го пружам и ќе им помагам, пошто јас го сакам Окрид, сум имал неколку прилики да заминам од Окрид за иностранство, сум имал прекрасни понуди, но јас не заминувам, останувам во Окрид. Но Охриѓани за тоа е... знаат господине Сулеман, и... често да го постават епитетот кога станува збор за вас. Точно, благодарам. Односно епитетот кон вашите тоа раце, го знам златните раце цена, на Арсон. И јас им се заблагодарувам на вистина на сите Охриѓани и пошироко од Охрид. Не можам ви благодарам да за нашиот исклучително содржаен денешен разговор. Со оглед на временскиот термин кој што не ограничуваш и доволно објаснавме да представу увертира и да оставиме дел за пациентите кои што сакаат да се обратат до вас и да доконкретизира доколку имаат потреба или па да оставим материјал за ваше следно гостување во Медика Инфо. Ви благодарам уште еднаш што ја прифативте нашата понуда и се надевам дека ќе имаме можност повторно во Медика Инфо благодарам. Да разговараме за вашето дејствување. И јас на вам. Так. Ви благодарам и вам, драги мои, што бевте дел и овој пат од Медика Инфо. Господинот Арслан Сулеман, специјалист физиотерапевт, представник на Алта Центарот од Охрид, Центар за нега и одржување на здравјето на телото, денеска беше во функција за одговарање на сите љубопитности кога станува збор за моториката на нашиот систем за движење, во споставување на неговиот баланс, превентива кога станува збор во тој сектор и секако дејствување за одредени заболувања и нивна рехабилитациона постапка. Се надевам дека повторно го потврдивме нашиот слоган дека може би здравјето и не е се, но без здравјето за сите секе биде ништо. Затоа ви благодарам за вашето внимание. Останете ми во добро здравје. Ви посакуваме ние како тим на Медика Инфо ТВМ телевизија и се разбира нашите генерални спонзори аптеките Зегин, здравјето со најевтин лек, нашите семенија аптеки и како и здравјето затоа што убавината не е случајна, стайлинг студиото Арснова. Секое добро и пријатна вечер.